tržni rabati na Krasnoto Norveška, čekamo da će biti prolongirano za 3 mjeseca. Ova godina, znači, kasniš odgovorom. Odgovorot od ministerot Rušiti, znači, isto tako malo se ne prolongiraše, za koje što oficijalno go dobivme, и сакам после решенцијата да ви го доставам. Изборите си го направија своето, значи месец, месец и пол, значи не сакавме да бидем присутни на терен ради самите избори. И трета работа, имавме мал, значи проблем во Шемшово, особено со родителите, веќе сте запознани, значи зашто стануваше збор, на некој начин дојде до намалување на поддршката од страна на родителите за учување во проектот. После, значи, добивањето на одговорот од Министерството, добивањето на одговорот од Министерот Рушиди, согласност и поддршката за проектот, иницировавме со родителите, со неколку, со дел од родителите кои што веќе имаше подпишано, значи, партиципација во проектот и доставено барање до директорот на Централното основно училиште, дека се согласува нивното дете да посетува настава во новото интегрирано училиште во село Предивиште. Ја проверивме, значи, еднаш поддршката од тие родители, ја добивме целосна поддршка, значи, дека остануваат на истиот став, кој го имаат кажено на последен состанок во школата на Шемшово. И тоа беше, значи, доволно, доволен аргумент да продолжиме со активностите. Во консултација со Министерството, во бројот на деца, кој што може да се отвори нов клас, за оформување на нов клас, да се определиште, ни беше кажано дека бројката, значи, мора да биде над 6 деца и нема да биде проблем за да продолжи проектот. Во, значи, консултација пак со групата родители од Шемшово, одлучивме дека проектот може да продолжи, и без разлика, значи, на другите родители, дали ќе припадат во постојечкиот период, значи во натамошниот период, да учествуваат во ово училиште или не, ние сме, значи, за да продолжиме. Јавно сакам голем благодарност на таа група на родители, значи, од Тишево Шемшо, да ви кажам што застанаа позади проектот, застанаа позади нивните ставови, што ги скажа јавно. И на некој начин таа група на многу е виновна, значи, за овој семинар и нешто сме окри. Хвала уште еднаш. Она што предстои, значи, понатаму, сакам уште еднаш да ја поздравам новите родители, значи, кои што се присутни, а не беа присутни на тие родители, на тие состаноци се извинно. Убо што ја прифатија поканата, значи, да присутуваат на овој семинар. Верувам дека ќе одлуча, значи, да се приклучат и во проектот за село Предивиште. За деталиве, значи, околу самиот проект има планирано после предавањето на професор Андрин, по интересни дискусии, по големи, значи, обидни прашања, што се врзани со самиот проект, али малку покасно тоа. Денес на овој семинар, паралелно, значи, ќе работат три групи. Тоа сте првата група вие, родителите на децата, учесници во семинар. Деца во значи веќе веќе почнаа да работат во овој простор. И може ќе видите некој наставник, некој директор, некој од локалните координатори. Така да сакам да кажам дека е и трета група на луѓе кои што се присутни во овој. You are buying a car and it's the first car you ever see. When the car salesman explained how the car works, you will listen. Because you really believe that you can learn something. If you had the same car at home for 5 years, you will not listen. Because you believe you know everything about how to drive that car. There is very little written about dialogue. There is a very small book from 1922
by one philosopher called Martin Buber. And he describes dialogue as saying you to the world instead of it. When you say it to the world, you keep the world in distance. When you say you to the world, you invite the world to come closer. A good example can be when you watch a movie. Sometimes you get really into the movie. And you feel when the movie is over, you really learned something. Because the movie described life in a different place, or maybe you saw the world through different glasses. But sometimes you can watch a movie just to criticize it. People write about movies in the newspapers, and those writers are often watching the movies to see what's wrong with the movie. Then you keep the distance. Do the earphones work for everybody? Good. So, the dialogue attitude is an attitude where you open up. You believe that almost every person you meet can teach you something. Almost every person you meet is a new car you have not driven before. It's worthwhile to listen to what they say before you decide that you know it all. On a good day of dialogue, you go to bed a little bit richer. You go to bed and you feel you learned something, you experienced something that you had not known before. Children are excellent in dialogue. A newborn baby believes there is a lot to learn. The little child wants to touch everything. The little child is asking all the questions. Why is the sun shining? Why am I alive? Why are the cars driving? Why are some people driving fast and some people driving so slow? And the child goes to bed almost every day, having learned something new, having experienced something new. But something happens with us when we grow older. We start to believe we know it all. Sometimes my children come to me and they want to talk, and I think I know what they're going to say. But I don't. I'm often surprised. The Nansen Dialogue Network is a network of 10 offices in the former ex-Yugoslavia. We started a little bit like a coincidence. Those of you who have been to Lillehammer, you know that Lillehammer is an Olympic city. And Lillehammer connected with Sarajevo, that also was an Olympic city. And we started 13 years ago, in 1995, to invite people from ex-Yugoslavia to come to Lillehammer to talk about what happened,
What went wrong? Why? And is it possible to rebuild confidence and trust? What these people in 1995 experienced was they had not been told the whole story about what happened from their own media. The people in Zagreb had heard one story. The people in Belgrade, another story. The people in Skopje, a third story. It's almost like you need to listen to all the stories to understand what happened. I just saw a movie. It was called Vantage Point. 2 months old. The movie is very simple. The American president is coming to an important meeting in Barcelona. He drives his car. He goes up on the podium. He starts to talk. And he's being shot by a sniper in a window. So we think we know what happened. The American president came to Spain. He started to give a speech and he was assassinated. Then the movie goes back. We see the same thing one more time. But now from a different camera. Then we discover there is a man in the audience. He has his private video camera. Then there is BBC, CNN, also with their cameras. We see the same event 8 different times. And toward the end, we are sure there was no sniper in the window. We are sure it was not the American president that was shot. And we have no idea what happened. The point of the movie is to show it depends a lot on your angle. It depends a lot on your perception. It depends a lot on the information you get. And of course, this explains why people from Zagreb, Belgrade, Pristina, Skopje got different stories. But when people came together in Lillehammer and shared their stories, they discovered they could learn something new. And they wanted to take that experience with them home. And that's the background for establishing 10 dialogue centers. They work hard in the town of Vukovar, Prijedor, Sanski Most, Srebrenica, Bratunac, Mostar, Stolac, Vjanovac, Mitrovica, Kosovo Polje, Oblić, Pristina. And what characterizes the places I mentioned? They are all divided communities. And in these divided communities, the dialogue centers work to turn confrontation into cooperation. To turn segregation into integration.
to turn suspicion and fear into trust and confidence. It's a very tough job. Macedonia did not experience a war like Bosnia-Herzegovina, like Kosovo. Jegenovce is kind of a nice place. Although it was very close and it was a very brutal confrontation in 2001. And as a result of the brutal confrontation in 2001, you also experienced the process of becoming a divided community. What characterizes a divided community is very often two different propaganda systems. Two different stories being told about what happened and why. A good example is the well-known incident in Tetovo, the summer of 2001. Albanian father and son were brutally killed by Macedonian police. You saw it all on the news. The Macedonian story, two potential terrorists killed before they did damage. The Albanian story, two innocent people killed by the brutal Macedonian police. And then you can ask, why don't we have a commission and find out the truth about what really happened? No. If we want to have a conflict, we need different stories. If you want to have a conflict, you need incidents that all the time can be interpreted in two different ways. Значи со крилцата, рачињата нека бидат дуар, рад, крилца. Штат, посля, порси флютра. Значи ми ги избавме гора. Таш портфило музика. Мируша ми е тоа за Марија там. Мируша. Може? Добре. Та подвели?
помалку ги сменивме. Браво, джета Милиана, са душа дроја. Вие ми да застанеме сите во голем круг, да се фатиме за рачиња. Так, како што сте фатиме се за рачиња. А што сте ми да нам топаме ми пардоре, стишим филим. Кава и мире? Кава и мире? Кава и мире? Кава и мире? Блера? Блера? Сара? Арбнора да фатиме се за рачиња. Кава и шоку пардоре? Ширате во круга, колку може повеќе. Супер. Кава и мире? Кава и мире? Кава и мире? Може? Првата игра? Да. А ја ни гачам? Знае ли некој што е джин? Джин? А ти не биш како джин? Джин е тоа ви за Тимор. Си там пуше дим, мунтин, грен, диги и шта да те треба? Што е тоа джин? Али тоа знаеш ти нешто на джин? Джин е тоа што може да крши све тежоке. Аха, значи тежок некој. Александра Мендоса е още и раунд беш, дичка е мала. Марија Дркушка Мендон, што е джин? Некај тежек. Дебел? Голем? Да. Мируша? Че јаш джинни? Штрашен. Ај, шамош и траш. Кедр куша, ги не папин ма визете морси дуго тај джинни, а ашче качим во големо. Такво е малецко е джинчо? Не, голем. Куше дим? Куше дим си дуго джинни, урна? Голем. Чка ме доси јаш джинни, во големо? Мам, Релинт? Мајте. Релинда, кој тоот пак што би фитвам веќе за Димор? Кој тоот? Кој тоот е Димор, Релинда, пуша дин си тука джини? Дали го собира тука во собата джина? Не, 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 не. Го собира? Не. Вашата джина може да ја облече? Не. Не може? Облеката? Не. Не може да го собира? Оди вака джина? Не. Мрака? Да, да. Си мисли? И си па, а пак, пак, матнува и ачка ме. Иди вака. Вака. Аха, така од. Е, пост, а то не пробуем, дичка? Тецим, а ке не даш и пробуем тецим си джин? Не. Сака се да се обидеме да одиме како джин? Да. Ама мораме да се држиме силно и цврсто за рачињата. Значи нема отпуштање од кругот. Да откапаме гордоре, форто там бај мјани фиетри. Пати го силно, цврсто пати го фор. Да та љубни љој го дутје ми афор мјани тетри, да да тапавам пардоре ми. Зашто знаеш како е тоа една? Ако не се држиш силно, джинот ќе ми влегал во кругот. Не се лупаме ми лупе, не се лупаме ми мир, пардоре, джини дот на ли ред, тум ред на ли ба. Значи силно, имате мускули во раците? Па да, па да. А така, за почеток ќе направиме чекор како мрак. Малчик, добро? Да тако им ни хапшам двобе. Малчик, како мрак. Ни хап двобе, што и барбара ни хап еден даде ми. Единчик. Дони таш пробај ни хап пак матмас. Уште помалчик, не да? Пак матмас. А малку погоден. Ајде, шо? Ај барбара ни хап пак матмас и пари. Ај сега да скокнема напред, како мало зајче, бебе зајче. Таш ни крцим барбара си лепо рожи двобе. Малецо. Ни двобе ни крцим. Само малко. Таш, дони пробај ми крци пак матма. Малку погоден чекор на камиме. Малку погоден. Пак. Добра. Има ли место, ама не се отпуштете. Немој да ни влезе джино тука. Сега јадовте ли добро? Да. Ке ни маса. Правете сега. Ти ја таш. Камгрен ма джин. Чекор, како најсилен джин на целиот свет. Та, бој ми јахак си бур джини мај фолчаш. Хајде. Силно, сите назад, голем чикор како джин. Ајде. Таш пред врапа, ниха врапа. Што е врапа? Што поголемо? Врати се назад. Може како зајче еден скок назад? Еме ниха, ни врап, ни крцим силе врош врапа. Мале се зајче, врати се. Ајде како врапа, еден чикор назад. Еме ја си ми за вовен. Уште еден? Еден ја. Може уште еден? Може. Сега, најголем чекор на светот што може да го направи джинот. Таш ни хап мат мат, ша ме зори бун таке джини. Ни хап шо ти шо дарим? Сад ти ни хочи да джинот. Три, четири. Шко е бурбата? Може уште еден? Ајде ни да пробој, а што ај сега, сај бади. Може уште еден? Ева ти? Ајде. Одиме назад. Ајде што ја пробувам. Ајде. Ова, не знам, пусти од кругот. Уште еден? Дин?
Ajde, dodavajte mi odvajca, pobavim, ajde! На мировите сили, коментарот што се барал професорот, а во одно значи на коментарот, значи ти ја ми кажал на вечец, извинувам, ви кажал не е проблем, ќе имаме доволно простор и време, значи после одговорите или коментарите завршувањето на професорот во време, значи ние започнуваме детално се фокусираме на последниот проект. Така, еве да го слушаме прво коментарот на професорот Брини за прашањето на господинот, како може да се случи со Брини за предлогаот на меѓународни, значи, неутрални сили на тој простор, а после кога има други прашања и коментари до професорот за неговото излагање, во ред значи отворема, а после тоа се фокусираме на проектот. But it's a very important question. The killings in Srebrenica didn't happen all at once in one place. It happened over a fairly large geographical area. Many of the people were not even killed in Srebrenica, they were killed in Bratunac. And it was over that period of time. Yes. And not even knowing how to intervene when war criminals, not only war criminals, but crazy, sick, pathologically sick people, start an operation nobody could think a normal person could start. So it's a combination of very many unfortunate, but it's extremely sad that it happened, because this is one of the reasons why Bosnia and Herzegovina is still completely divided. But particularly in this area, in the area of Srebrenica and Bratunac, where all these things happened. Jegunovce is now a model. Because the local Nansen Dialogue Office have started with IT classes, English classes for small children. And these small children are born after 1995. Some of them born in 2000. And they are definitely innocent in what happened 5 years before. But it is the experience from Jegunovce, that it worked in Jegunovce, that is being tried in Srebrenica Bratunac. I will go and visit your children. It was very beautiful to see you all come on the bus yesterday. For me, coming from Norway, all of you and the children, you look extremely similar. You look too similar. But I will go and teach the children my favorite trick. It's a very simple trick. I move one finger from this hand to the other hand. So I have to teach you. So when you go home and your child asks you to do the trick, you know how to do it. You have to watch. Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh, ooh. Very beautiful and very touching moment when all those children
again. So also what you're doing for your children is a fantastic thing. I will be here today, and if you have questions, you know, please feel free to contact me on the table. Проектот значи е вклучени се трите подрачни училишта. Трите подрачни училишта Рата е Жилчек и Шемшово и Прелимец, извинувам, што е едно училиштето. Четири значи подрачни училишта се вклучени во овој проект. Целта на отворање или целта на целиот овој проект е значи воведување на нов начин на функционирање во училиштето. Поведување нови методи во имплементацијата на наставниот план и програма со акција значи на дополнителните вошколски активности, односно по завршување на редовните часови, ставаме акцент на времето, односно активностите што самите вие како родители, тимот од стручни лица ќе ги изготви и потребите од самите деца на домашните задачи. Тоа е значи за гарантирано време кое што нема да има потреба, значи колку сакате нормално може да проверите вие дома. Детево напишало домашно што учело денес не е проблем, али таа обраска значи пред се ја презема наставник, што ќе работи втора смена во училиште. Стручно лице, платено за тоа министерството, останувате значи да работи со детето приоритет даване на домашните задачи. Не значи дека е задолжително, детето мора да остане во школа да пише од домашно. Значи, избор е на родител, избор е на самото дете. Сакам да остане во школа, да си го напишам домашното со наставничката, или ти сидам дома, имам други обрски, па дома со моите родители ти си го пишам домашно. Тоа е значи едната работа, зашто ние таме ставаме акцент на дополнителни активности после завршувањето на 3-4 часа, како е предвидено со програмата од министерството. Понатаму, значи, негде ќе бидат креирани 10 дополнителни програми, што не значи секој ден 10 ќе се имплементира во текот на една година, значи фази по фази, дополнителни програми од спорт, музичко, драмска секција, театар, ликовно, студиски посети, надвор, значи од училиште во... Не сакам сега да навлекувам, утре Сабајле Билјан и Линде ќе ги презентира, значи конкретно деталите, што свет од прилика ќе опфати таа програма после завршување на редовната настава, сакам исто така да ја дополниме со ваша помош. Дополнителната настава, затоа после завршувањето на презентацијата, сакаме да ќе ви поделиме во групи ваше размислување, што мислите од родителски аспект, дека е добро вашето дете да посетува било кој час. Не мора како час, како курс, како секција, како неформално нешто. Најмалку сакаме школото да изгледа како едно класично, како едно класично школо или наставникот да има авторитет врз детето. Значи не. Сакаме значи комуникацијата, наставник дете да биде на пријателска основа, на иста основа значи. Да не мора детето кој ќе го види наставникот да се плаши, или наставникот и наставничката да иде, не знам више треба да го фати или некако стресови да добива. Не, најмногу. Треба детето да се осети во училиштето пријатно што ќе го види наставникот да го чувствува како втор родител во школа. А не значи да има некој страф од родителот или ако не напишало домашна, леле се во школа што ќе кажеме пред наставничката. Не. Значи мора наставникот да има пристап да види зашто детето му напишало домашна работа или зашто се случило нешто, пример, не знам, закаснило на час или не знам, настанало нешто, значи наставникот мора да ми има позитивен пристап према сите проблеми што ќе настанат, значи, а нормално без проблеми не може да биде. Заборавило за домашно, заборавило книга или не знам, било што, значи, ситници ќе се појавуваат, што е најнормално. Од тој аспект, значи, имаме креирано посебни обуки за наставниците. Едно од најбитните приоритети, значи, е комуникацијата со децата, начинот на комуницирање со децата и како втор приоритет ми е за македонските наставници, значи започнување и заучување на областен јазик. Пошто кај повеќето, мислам, можете кај сите наставници што моментално работат во училиште во Шешово, значи комуницираат и добро го владеат македонскиот јазик,
тоа дека кај наставниците македонци, значи има некој познавање, али не е доволно, значи за да оствари вистинска комуникација со самите деца, а видите станува збор, значи за интегрирано двојазично училиште, ќе има потреба, значи кој ќе има заеднички спортски активности, музички, ликовни активности, ќе бидат значи сите деца заедно надвор, во дворот и во природа ќе се однесат. Значи мора да почнат наставниците да комуницираат со децата. Не викаме дека за 5 месеци, за 6 месеци, али процесот нека се почне година, 2, 3, колку ќе треба, значи да се посетува таа настава. Од друга страна, програмата за наставниците стопфаќа изучување на компјутериве. Во секој просторија ќе има ваков LCD проектор, ќе има значи компјутер за наставникот, ќе имаме човек што ќе испрема наставните единици, нема да практикуваме значи максимално потреба на книгите, туку техничката опрема што ќе биде во училиштата, значи максимално да искористена и од страна на децата и од страна на наставниците. Значи обуки дополнителни се планирани за наставниците за користење на опрема. Што го значи интегрираното училиште? Веќе спомнавме, содржи три програми. Едната е за децата, другата е за наставниците, третата е за вас родителите. Исто за кое што програма значи треба ваша помош, ваше размислување, зашто вие како родители би биле заинтересирани кој вид на активност. Не мора само да е семинари, конференции, значи било која активност која би била интересна за вас да се организира од наша страна, било што таа е еколошка, здравствена, значи отворена се сите значи можни полиња на активности, сакаме да ги слушнеме после вас, кој ќе работите во група, за да ни помогнете на некој начин да ни дадете насоки да ја дополниме веќе поставената програма за родителите. Тоа е значи интегрираноста и она што на секој состанок со вас го искажуваме, ставаме акцент, бараме максимална партиципација на односно учество ваше на родителите во училиштето. Од значи грижа за нарисувањето на вашето дете, како напредува, кои резултати ги дава, значи до одлучување за битни одлуки за училиштето. Пошто вие сте носители на тој проект. Точно е дека за децата, али без ваша согласност тој проект нема да постои, значи без учество на детето пак нема да постои. Бараме партиципација ваша во самиот процес на училиштето, самото функционирање. Тоа е значи интегрираност, тоа опаќа трите компоненти, деца, родители, наставници. I will move the finger from this hand to
to that hand. Значи ќе ги движи прстите од тука на другата страна. До ти ле ви спрагишта при. Го префрли? Прстот? Шум вишта. Добре. А, дечки, можна е вака. Од оваа рака брзо префрлиш тука. One more time. Гледате добро. Шича ми ми. Дечки, може вака рад прсти да прашаме? Не може или не може? Ај, пробајте сака, никој да проба. You want to try? You can all learn, it's very easy. It's very easy. Шуваш ли, пишуваш и тюне да там сони е да ју тие. Ај, сите да пробаме, сака се? Пидуше, ајде сите, наведе да шо спинјата. Сакаме да имаме, че ќе креираме програма за родителите, направихме тим за креирање на програмата, за да ги метнеме во програмата. Има појче собири со родителите, појче да има состаноци или семинари за да проблемите децата што ги имаат во училиштето, да се искажуваат. Да покажем ја. Ова се тето? Да. Дали ова риба? Не. Сините или црвената? Црвената? Што е дечки ова? Кокошка! Кокошка! Браја кнејта? Исти се картичките? Не! Ги враќаме. Едно или две? Ние се ду. Божа! Божа! Што ше бето? Цветачка с хапингата, трегове да ни хасе и не та хапинг. Има со две или со едно? Менио се меди. Крим. Исти се? А ја не. Ништо. И фейте венди, браво. Па ги враќаме. Мани менчка котек то, па сте кур ти хапинг, на конзир нјејта. Ке се обидеш сега ти? Thank you.
bilinguale, dhe fillojmë pra prej qëllimit dhe tyrave me ndër kemi marrë një qka gjënat ma kryesore e më pika që të pa prezentojnë. Pra qëllimi i kësaj shkolle do tjetë zhvillimi bashkëpunimit të marrëdhënieve në mes nxënësve të grupeve të ndryshme kulturore, mësuazat e motivimit gjyqësor të mjedisit shkollor. Pra do të punohet paralelisht në mjedis të gjyqësor, ku do të marrin pjesë dy grupe, edhe këtu pra qëllimi është qëllim si qëllim kryesor pra kemi motivimin e dy grupeve etnike dhe bashkëpunimin e tyre cili do të jetë mëse i nevojshëm për funksionimin e kësaj shkolle. Odlučit me reke najsoodvetnata ona znači primar na razvivanje na sprogotličkite odnose pomegu učeniците, koji što se znači, od različni etnički, kulturni, jazični grupi, но во рамките на едно училиште кој што има обележена една навистина мотивирачка средина, средина која што може да ги препознае нивните таленти, способности и истината на да ги надоградува и да ги развива. Во тоа ти пра ти презентувам детира, цела до тиен си детира си детира професоре кој функционира во секој школа и ги ме мати само професоре. Dhe me thëmë zhvillim i drejt psikosociali që do fëmije, që atë të parë, zhvillim i të menduarit kritik dhe logik, stimulim i kreativitetit të fëmive, si dhe talentit të tyre, krimi e ambientit pozitiv në shkollë, formimi i botëkutimit multikulturor ka bota, dhe mësim në mënyrë spontane të gjuhës e dytë. Ku do të kësha të rëtë të pak ma detalisht për pjesën mësim në mënyrë spontane për gjuhës së dytë, bëhet fjallë dhe më thamë, jo të mësojnë gjuhën prej fillim, mi po gjatë aktiviteteve do të spontanisht do të bëjmë, do të fillojmë prej fillim, ta kuptojnë, do të fillojmë me frazat kryesore ma do për shëndetjet, duke fillu, për deri sa pjasin të dy edukatorët, të dy mësuse, në atë mënyrë, pra nuk dhe të shkojnë në atë pjesën pa tjetër së cilën fjallë të akumëtojnë në të atërkrejnë. Po mësim spontan, pra saj prej një aktivitetit dytur, qka do të mbajnë men disa fraza kërësore me dojnë në ditë ti qka do të mësojnë, prej gjuhës tjetër. Që i zëda që imame poverke, prej kjojnë në vaka ugova cel, sërëbëtuvanje, splotuvanje, tolerancija, Задача ми се следи. Правилен психосоциален развој кај секој дете, значи следење на негови можности, следење, значи како тече неговиот индивидуален развој, подпомагање на индивидуалниот развој кај секој дете. Значи секој дете да стигне до својот максимум. Развој на критичкото и логичното мислење. Исто така да стимулирање на детската креативност, таленти, нивни способности, вештини, креирање на позитивна емоционална клима во училиштето. Значи секој се чувствува дека е предоеден и дека е дел од тоа училиште, дека има свое важно место во училиштето. Формирање на мултикултурен поглед на светот, односно развивање на свеста за разликите кои што постојат помеѓу луѓето, кои што се припадници на различни култури, кои што зборуваат различни јазици. И сполтен учење на вториот јазик. Ова малку подетално ќе ви го објасниме, бидејќи подразбира следното. Значи не ни е целта децата кои што ќе започнат да го посетуваат училиштето од прво одделение намерно да учат, значи систематски пристап да има приучени на нивниот немајчин јазик. Целта е пред секој значи да го развива, да го завршува мајчиниот јазик. Но низ игровни активности кои што ќе ги има навистина спонтано да го заучува вториот јазик, односно немајчиниот јазик. Значи да може да ги препознае социјалните фрази, поздравите, да научи може би одредени броеви од 1 до 10 да ги препознае, значи поголем број од деца бидејќи живеат близко може би веќе дел од такви признаење им има, но со ваков значи пристап во училиштето сигурно дека уште повеќе ќе ги прошират. Чеку функционално во Санджинскио, мендој се шуме рамци пр јуве да пр неве ваш контора, цилиот мави пјесва Комитет за функционирање на школа. Таме Раста Пар е ми јун приндер, ќе да да тоа е друга е ми бласета на војшем пар функционирање на школа. Емисија си организација баз ме на и пробајте се дис при плани реализимите проекти, мрдици.
pa staj në ndim gjitha shtu i kemi birojen për shtimin e arsimit dhe në fund kemi Ministri e Arsimit e cila qëndron në bazë gjithë të projektit dhe është në shkru se këtë funksionon një lojnë kësaj shkolla me doj e parë në Macedonë. Училиштето да не причина да функционира и да се ја врши својата работа и да се ги реализира своите задачи. Имаме повеќе соработници, сигурно забележувате дека вие родителите имате прво место, значи како најважните партнери и предприятели во заживување на оваа идеја, NDC нормално тима, значи на Нансен Диалог Центар. Но оно што е многу важно, ќе го спомнеме дека абсолютна поддршка имаме во периодот за развој на образование. И Министерство за образование абсолютно поддржува оваа идеја, така да се има сите заеднички со здружени сили да помогнеме да започне и непречена реализација. На фикра што та дјута што треба да се преј процеси тар си мор. Си на лепо не организим во инвест процес ма си мор и регул да е квалитатив на ни. Активитете то пасура да те предичме јашто ма се море, покато да се екцепцион, екосепцион, артистик, а и драмас, че да да бъдем песна, песна ньо формале да развиде, да школи. Сигурно се прашувате како ќе тече непречена на реализација на наставниот процес, како тоа се замислува во интегрирано во јазични училишта и замислува е следно. Значи, квалитетен, редовен, секојдневен наставен процес, значи е задолжителен дел, кој што значи ќе тече според официјалните државни наставни планови и програми, но ќе има значи дополнителни, голем број на дополнителни во наставни активности, значи по завршувањето на задолжителниот дел, различни видови на секции и клубови, како што се драмска, етно, екосекција, образование за мир и толеранција, уметничката секција, кои што по завршување на задолжителниот дел, ќе овозможат децата, значи преку игра, тај програм е кр активитетот ја што нас и море, ако не ја формале. Програма за работа на родителите, значи, за вас. Програми е Приндерве. Ќе имаме евалуација, значи мерење на постигањата, тоа е точно таа повратна информација за успешноста на спроведените задачи. До ќе ми еде влерсими на по авитени резултати во тецактуара, да им гајо до шопинг информата кој се че да ти валим да најат проекти, да по сашто реализуат проекти. Главната цел ќе ни биде на воспроставување на она интеракција, односно соработка наставник ученик родител. Че ви ми кресори ти проекти още на проект кючен предрит во ниет арсимтара да е нормални ще да било ја прожвилими на арсиме да министрија до тот да приот ние трекам башко ними на места кюле че јам то кючур на прожвилими на ти проекти. И уште една задача која со големо задоволство можам да констатирам дека може би единствено на во ова училиште ќе се реализира, токму тоа е медијаторството, посредништвото во основното образование. Де пюра чуди, тоа што тук ја е медијаторе, че до тоа што ни лојим дормиециме, че пархерта пар футат на школа тона, джерната ни има каќе, е да ја прекушпем на цинто басачнек са. Де пюра са пюра. Значи, сега, за сите овие задачи ние сакавме да бидат оперативни, секој да си има својата одговорност и да се постави времето на реализација и критериум за успех. Поточно, со реализација на секоја задача, што ние сакаме да постигнеме? Прочитав то дека ќе ни пара пар кога не реализиме, ќе ни пара пар активитета, ќе ни пара пар кушаш барта си ти проекти, да по се целен детир прш по цактуарни групу НОЕС, да тот шифан ту цетјан на проект. Токму за имплементацијата на проектот интегрирано во јазично основно училиште, мораше да се формира тим на кому ќе му беа, на кому му се распоредени работите и работните задачи за
успешна реализација на овој пројект. Така, се стражам за паца актуала детура, да бъдеците, составен дел на годишната програма за работа и развојниот план на самото училиште. Овој развојен план, што ние го подготвивме, ќе биде третиот дел од составот на годишната програма за работа на училиштето. Значи, составен дел, развојен план само за проектот во јазично училиште. И тој оди како составен дел на годишната програма за работа на училиште. Го усвојува училишниот одбор. Значи, оди преку училишниот одбор, тој се усвојува, годишната програма се усвојува на ниво на локална самоуправа. Што значи, таа програма комплет ќе оди во Општина Јегуновце и Општина Јегуновце како финансиер, значи основач на основното училиште, ја усвојува или ја одбија годишната програма. Што е една битна работа за нас, значи, до кога е крајниот рок за доставување на советот на родители, за да помине, а после, значи, кој што спомна советникот до 1 септември се доставува до локалната самоуправа. Советот на родители до кога мора, значи, да го одобри? До 1 септември треба да биде одобрено. За 25 години. Кај сега има измени, сега е така. Стаменковски Александар. Савијо Желани. Мисаловски Јовица. Десет дипломи лаки има. Савијо Севиди. Мисаловски Боба. А сега направи колекција. Кога ти ги покажеш на Гордан на овие си. Сега друг. А тук ти биде. Симовски Мирче. Савијо Аледин. Лоринко Скјасен. Јешари Шејд. Ha ha ha.